УГД Штип и фармацевскиот гигант Алкалоид од Скопје потпишаа меморандум за соработка. Меморандумот е сеопфатен и ги покрива сите активности по линија на соработка помеѓу Алкалоид и Универзитетот Гоце Делчев. Генерално вклучува наши студенти, односно можноста наши студенти да посетуваат пракса, да посетуваат практична настава, да бидат дел од практикантските стипендии кои што ги дава компанијата и така натаму. Не само, значи, тоа е сеопфатен меморандум. Дополнително вклучува, меморандумот вклучува и специфични активности кои што ќе бидат реализирани во полињата на заеднички научно-истражувачки интерес. Кои се интересите на УГД во идната соработка? Алкалоид е веројатно и најголемата македонска компанија од фармацевската индустрија. Сигурен сум дека и нашите факултетот за медицински науки, одделот за фармација, но и другите факултети ќе имаат можност преку директна соработка да соработуваат со најголемата компанија македонска, што претставува и гордост за нашиот универзитет, а сигурен сум дека и нашите научни капацитети и студентите ќе бидат од корист за компанијата. Носители на соработката опфатени со меморандумот се: Меморандумот, како што кажав, е општ, иако генерално медицинскиот факултетот за медицински науки со одделите за фармација ќе работат на специфични активности поврзани со истражување на нови пакувања, еколошки пакувања за фармацевската индустрија, задоволување на директивите во тој правец, која што е дел од активностите кои што ги покрива меморандумот. Инаку меморандумот го вклучува целиот универзитет и сите факултети. Целта на проектот за одржливи пакувања на фармацевските производи ќе биде да се минимизира негативното влијание врз животната средина и да се овозможи максимално искористување на ресурсите, што претставува една од главните цели на кружната економија и еден од клучните принципи на политиката за еколошко, општествено и корпоративно управување, втемелена во корпоративната пракса на Алкалоид.